Почитувани сограѓани, незадоволството од начинот на кој актуелната гарнитура владее во Македонија е сѐ поголемо. Секојдневно сме сведоци како низ сите градови на Македонија се пружа отпор кон таквиот начин на владеење. И ние во Неготино, во текот на овие 30-тина дена, организирајќи блокади низ улиците на градот, го искажавме нашиот револт. Благодарна сум му на сите мои сограѓани кои застанаа до нас и ни ја дадоа поддршката. Почитувани, утре, 29-ти, вторник, Сојузот за иднината организира голем протестен марш во Неготино. Предводник на маршот ќе биде претседателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Бранко Црвенковски. Утре, со почеток во 17:30 часот, тргнувајќи од раскрсницата кај Спортско-рекреативниот центар „Младост“, на мирен и достоинствен начин ќе го искажеме нашиот отпор кон режимот и начинот на кој тој владее. Ве поканувам сите заедно да земеме учество во маршот. Ве поканувам сите заедно да застанеме на браникот на демократијата и слободата. Јас, како и сите во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, во Сојузот за иднината, сме свесни за заканите, притисоците кои секојдневно ги трпите. Меѓутоа, ве поканувам и охрабрувам да се одважите на секој вид на притисок. Кренете ја главата гордо и дојдете. Застанете заедно со оние кои што си ја сакаат Македонија. Застанете до нас кои си ја браниме Македонија. Драги мои неготинчани, ние немаме резервна татковина. Затоа, тоа што си го имаме, должни сме да си го зачуваме. Никој не ја завршува нашата работа, затоа мораме да ја земеме судбината во наши раце. Лагите, манипулациите, криминалот, насилството се секојдневен белег на моменталната гарнитура на власт. Затоа време е да кажеме не на режимот. Почитувани сограѓани, сега навистина се работи за татковината. Сега се работи за иднината, за нашата, за иднината на нашите деца. Сами одлучуваме во каква Македонија сакаме да живееме. Јас во Македонија, каде неправдата е закон, не сакам да живеам. Јас во Македонија, од која младината секојдневно сѐ помасовно си заминува, не сакам да живеам. Јас во Македонија во која криминалците и насилниците се наградуваат, а чесните казнуваат, не сакам да живеам. Убедена сум дека и вие се согласувате со мене. Убедена сум дека и вие сте дел од оваа сурова реалност која ни се случува. Ова што моментално ни се случува, Неготино ниту го посакува, а најмалку од сѐ го заслужува. Затоа уште еднаш ве повикувам, утре со почеток во 17:30 часот, од раскрсницата кај Спортско-рекреативниот центар „Младост“, да го започнеме крајот на режимот. Ние од Сојузот за иднината сме решени дека од оваа битка не се откажуваме. Ние во Сојузот за иднината сме решени дека Македонија, а со тоа и Неготино, може и ќе биде подобро место за живеење. Ама за тоа мора да се избориме. Се гледаме утре на раскрсницата кај спортската сала. Ви благодарам.